Дали во држава во која довербата во судството и обвинителството е таква каква што е, исклучително ниска, и пред се е таква поради перцепцијата за надворешни влијанија и во обвинителството и во судството, кога ќе слушнете дека синот на претседателот на собранието ќе биде иден јавен обвинител, тоа придонесува за зголемување на довербата или не? Така е, но јас кога би била на негово место, а верувам таа е логиката и на самиот кандидат, би се потрудила максимално кога ќе стапам на должност да покажам дека навистина работам професионално. Ако перцепцијата во јавноста за влијанието надворешно врз работата на Судскиот совет и на Советот на јавни обвинители е таква каква што е, и од таа не можеме да избегаме, а тие се клучни при формирањето на Комисијата за приемен испит, може ли да сметаме дека таа комисија може да спроведе фер и веродостоен процес? Видете, сега можеме ние во се да се сомневаме во државата, но јас морам да кажам исто така дека секој кандидат има право на приговор.